Ако отбереш насока и брзина со која што ќе се движиш низ животот, секако ќе стигнеш таму каде што си тргнал. Но ако дозволиш други да те возат, тие ќе те возат по нивните патишта, а тоа за тебе ќе биде само стоење во место или вртање во круг. Така не возат политичарите. Така не возат нивните купени медиуми и купени новинари. Тие ни ги перат мозоците. Тие ни сервираат пречвакани информации без да ни дадат да размислиме. Кај секој свесен човек се појавува револт кон ваквата состојба поради газењето на неговото човечко достоинство и интелект. Таков револт се јавува и кај мене. И секој пат, кога случајно ќе го допрам копчето од далечинскиот управувач, а како резултат на тоа, на екранот на телевизорот, ќе се појави опротивениот лик. Овој револт дивјачки извикува: «Добро бе, господине Латекс! Добро бе, господине Низаеден! Добро бе, кондому изкористен! Зошто да ти давам од времето? Зошто да те впуштам во мојот свет свет? Да ми ги лажеш вестините? Мислите да ми ги прелажеш, обезчестиш и земеш? Па ти се знаеш! На сите им објаснуваш, за се спорке најдеш, се ке протолкуваш, ке спортиш се на обоку, ке извртиш лице на опачи, на нечи трева, ке извадиш од утробата негова, па враце ке му ги дадеш и ке кажеш: повели, дедец, слава славам, па раздавам. Како ли гревовите ке си ги оправдаш? Како ли ке те суди и днината? Кои пари душата ти ја купија, па по себе и други во пекол да водиш? 2 милиона евра годишна. Тоа е насловот на песната. Благодарам.